Igrački, igrački. Da? Test, test, ide 1-2, idemo, top, shit, drugare. Ništa, dneska se sobrame site zajedno jedna dope ekipička od Negotino, za da idemo Kumanovo i posle zajedno su DJ od Filđi na scena da udime na Kokino da snimame novijot set na Dropkick Dope. Isto tako, ovaj set je sponsoriran od Biotika, ekipata je spremna, pokre oprema, dobra energija i to je to, idemo dalje. Сцена 2 или 3, не сум сигурен, ама важно си скачиме на Кокино, цела екипа, цела опрема да ме симе. После цели напори, спремни сме да го пуштиме сетот на Филджи и мислам дека тоа е тоа. Не сега, добър ще. Ok, Филджи, фала ти многу за сетот, прекрасен беше, зајди сон се фарнавме, ја сум презадоволен. Кажи ми, како го поминуваш твоето време во оваа пандемија? Во оваа пандемија времето го поминувам со музика, правење музика
играње игри, така. Класично, значи, како и секој нас. Супер! Нешто што друго нас интересира е, кој е најдоброто јадење што можеш да го сготвиш? Тавче грасче. Супер, свака част. И за последно, да завршиме, затоа што сепак е ладно, кога би имал супер моќ, што би било тоа? Да нема веќе пандемија. И конечно крајот на и ова видео на Филџи, на Кокино, DJ сет за Dropkick Dope. Благодарни на сите што успеавме да го снимаме овој сет, цела екипа беше спремна, активно се работуваше. Ние сме благодарни на вас, се надеваме дека уживавте во ова видео. Доколку сте и вие DJ артист, слободно контактирајте на, info@dropkickdope.com. Фала ви многу. Ајде другари, дојме!